Абе, ова цар исто кога ми викаш, оди лупни се со глата од тот шкафо. Значи, јас сум банкарот, а вие сте гляќите. Значи, ту водов не знам од кај ми дојде. Поздрав, фамилија, јас сум Никик, здоров те во ново видео. Денеска, луѓе, правиме видео каде што вие, мене, ме хейтате, свајкеш. И сега пратите, значи, абе, ваква фамилија, неам видено што ме сакат. Ол, ставив стори на Инстаграм, иначе Инстаграм во последно ми носит контент, што никој ич не ми носил. И не знам што се воспали фолку. Значи, за нова година се носит овие джемпериве. Никих ги носит и на лето, буквално. Немат врска, наши си сме. Прво поздрав до ој човек долу саши. Ти да зеборам само долу коментирај со хештег NikikSwam. Најака фамилија во Охрид, ај по широко. Кој шо ми е гајле, бе? Не знам, значи, не знам кои сте поздравени и шо сте поздравени. Ама вие шо сте поздравени, ми сте најаки бацина. Или бацки, или... Добро, и не мора да мавам, за да се тресит камерава. Се гледаме, еу, еу. Значи, ми влезе мевце во забиве. Значи, денеска, луѓе, правиме видео каде што вие мене ме хейтате, а шо е најако... Абе, шо тропам овде? Еу, ме слушаш, море, ти шо ме гледаш, сега ме слушаш? Значи, не знам на кој му е интересно, мене ме гледат, кај шо јас се губам, свекјаш, значи, јас се губам ептен и на некој пробам да засмеам. Ставив стори каде шо вие треба мене ме хейтате, а вие не ме хейтате. Значи, кој ќе ви речам сакајте ме, вие ме хейтате, кој ќе ви речам вие хейтајте ме, вие ме сакате. И некој ми пишал во коментари, Никикс, тој не, бате, оди среди се, за инен неат. Значи, правам 3 месеци чилинч, не се шишам. Кој јабично. Иначе, заследете ме брзо на Инстаграм, овде е NikikSwapper. Доколку не ме имате фолоу на то, брзо фолоунете ме, не знам што чекате. Најакиот звер со 25 души ме следат 825. Ха! Значи, кој професионалец го има то? Никој. Значи, и сега имаме овде добиено, значи, као, fuck you. Ама, хей, ама многу ме повреди. Многу ме повреди, значи, овде срцево, буквално, ме стегат. Значи, не ми замервите, ве молам, затоа што ме стегат нешам. Нопси. Добро, бате, фала ти. Ама фала ти, ептен. Еј, ама сериозно, море, зошо ме повреди? Ти мене ме повреди, море. А, сакаш сега овде да плачам, ти шо ме гледаш? Сакаш да плачам? Педер. Значи, колку ме повреди. Педер ми рече, значи, ми ја откри професијата, бате. Значи, ми ја откри... Ле, луѓе, не смеам јас ова да се одозволам, така ме хейтате. Некоја ми напишала, те вреѓам за ово видео. Значи, фанојве мој, ретард од ретард. Позме ако можи, са не знам како да те поздравам. X, E, L, E, N, 4X. Окей, најакси. Изгледа ти, бате, ја имаш фут на тоа фатка, ваше треба да ми пишиш најакси. No hate, no hate, no hate. Прво ме хейтеш, па no hate ми пишиш. Престани од YouTube брука. 2K, гомно едно. Значи, мора си одам јас. Значи, како ме увреди, бате? Не можам да си простав, значи, тоа животот море зеш вака ми правите. А? Никик цар. Ама зошо се вака ме пцуеш ти мене? Зошо? Зошо вака ме пцуете? Окей, сакам те. Во ова видео, кој ми речеш ти, ме сакаш. Тоа е, те сакам, свекјаш. Значи, свекјаш, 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 не, а? Кој ми речеш, значи, те сакам, ти исто кога ми викаш, ти си Никик педер, најголем, значи, брукал, една, оттепај се, фрли се од мостон, од... некаде. Глупеден. Пичка ти матер, кој ти курат. Значи, ця вова, мајка ке мешаме, молим? Молим, мајка, а после ова викам полиција. После ова, значи, сабајле во 9, ке ти викнам полиција, те разбудет од спиење, да види мајка ти шо пишиш, шо ми пишиш мене, да види татко ти шо ми пишиш мене, а те воспите туво. Нема чо да го вреѓам на на добриот јутубет. Абе, будалети на една. Брату, сега сакаш да се трескам со глава од шкафов? Ме навреди. Сериозно, ме навреди, брату, не очеквав така од тебе. Живи се, не очеквав. Вапер еден тетовски. Вапер е... Шо се тие фори од оние, кога се викат? Од Никик се сите фори. Глуп си вко точак. Значи, тоа што ме навреди, овде ми залет на нешо. Гнаса. Ама зошо, море? Сите ме вреѓате сега. Сите ме вреѓате. Гнасо. Ама зошо шо ви сгрешив се гнаса, јас сум, значи тебе ке ви се поклонам. Значи ке ви се поклонам. Да ти ебам гуртната, да ти ебам. Добро бе, добро, добро, шо се нервираш. Добро бе, така ти мене, ти шо ме гледаш, така? Така, еу, еу. Не сакам да те вреѓам, жал ми е. Па тебе нек ти е жал, пак ти ме повреди, зашто не ме извреѓа. Значи, се, леле, ке пуштам солза, готово. Значи, срцево ми тагува, све ми тагува, джи ми се вивелам. Најубав.
Као најубав се мислеше на најгрд, така? Така, кажи му на брат ти се. Кажи му на овој што те сакаше. Не бе, зашто да те вреѓам, цар си ми. Абе, ова цар исто ко да ми викаш, оди лупни се со глата од шкафов. Клошар, буљаш, педер, смрден, наркоман, гнасен, улав, ненормален, итн, но хейт. Како бе, но хейт? Ми знареше, 300 работи мене ми викат, но хейт. 300 работи. Гојдо. Сестро, фала ти многу на комплиментот. Епте, те сакам. Значи, само тебе да знаеш. Ти ова што го имаш напишано, тебе те сакам. Педер, позме. Не те поздравувам. Зашто ми рече педер. Не сакам јутубери да вреѓам, освен Марче. Се шагувам бе. Гореши на Марче. Добро ли е? Тоа е то. Фала ви на сите што ми спочитувавте, што ми сјајтавте. Ева га да се посмеем во секој видео. Лайкнете, сабскрајте, застанете Никикс фем, најага фамилија во Охрид и пошироко. А ние се гледаме во следно видео со Марко, Трајко и Дристе од Барчана. А ние се гледаме во следното видео. Рапапапа. Ррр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 rr